Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Ќе се блокираат возилата кои неправилно се паркирани на јавни површини во надлежност од општината, најавува тетовското предпријатие Градски паркинг. Арбен Таравария поднесе кандидатурата за председател на Алијанса за албанците. Во рамки на предметот медиумска писменост, петто оделенците од основното училиште Гоце Делчев од Тетово беа во посета на телевизија Киси Менада. Јавното предпријатие Градски паркинг Тетово воведува нови ниво работењето. Од сега ќе имаат повеќе ингеренции во казнувањето на непрописно паркираните возила, а се менува и тарифникот. Ќе се блокираат возилата кои неправилно се паркирани на јавните површини во надлежност на општината, најавува јавното предпријатие Градски паркинг Тетово. Тоа се предвидува со дополнувањето на правилникот. Овој месец раководството ќе го искористи да ги информира граѓаните за новините во работата, пошто и ќе се казнува. Овој став, значи, овој правилник се однесува на сите јавни површини кои се во надлежност на општина Тетово. Значи, тука спаѓаат сервиси, стамбени улици, тротоари, јавни паркиралишта, пешачки, велосипедски, плоштади, кејови, пазари и така натаму. Значи, ЈП Градски паркинг Тетово со релација, значи, на и асистенција, значи, од сообраќајната полиција за време на поставување на овие блокатори, ќе бара, значи, асистенција од полицијата, но ние не можеме да чекаме и од нив да бараме милост дали ќе се поставуваат или не. Затоа во правилникот, значи, кој што го донесовме на совет, кажавме дека во случај ако недостасува асистенција од сообраќајна полиција, ЈП Градски паркинг Тетово ќе си продолжи со својата дејност, со својата работа, значи ќе блокира, ќе подига со пајак службата, така што до крајот на денот, односно работното време или другиот или наредниот ден, значи ќе доставува список со регистарски таблици на блокирани од странети возила на сообраќајна полиција за понатамошна постапка на сообраќајната полиција. Дали они ќе пиша предупредување, дали ќе пишуваат казни, тоа е више во нивна надлежност. Предпријатието воведува и доплатен билет, ако корисникот на паркинг место го пречекори предвиденото време за паркирање, а не го продолжи користењето на паркинг услугата, како и во случај на паркирање на возила на места предвидени за паркирање на возила на лица со посебни потреби, од страна на лица кои не спаѓаат во оваа категорија. Значи, тоа е едно листе, што на него има, значи, регистрација, саат, време, и напишано важноста на билетот 24 сата. Значи, висината на доплатниот билет се утврдува согласно тарифникот на ЈП Градски паркинг, кој е нормално усвоен од страна на Советот на град Тетово. Истиот ќе изнесува 1500 динара. Сега, значи, тука, ако истиот се плати во рок од 24 сата на издавањето, значи, ќе се плати само половина цена, односно 750 денара. Значи, тоа е ова објаснување, значи, напишано е налогот на него, се што треба регистрација, од позади има појаснување, нели, и на македонски и на албански, со тоа што човекот ќе се уплати директно во најблиска банка или пошта, не е битно, ќе го уплати. Ова кај нас ќе излезе, нели, на изводот, дека регистрација таа и таа според налог тој и тој, ние го окнижуваме и тука завршува работата на странката. Значи, доколку овој доплатен билет не се плати во рок од денот на издавањето, значи, ќе се покрене постапка за наплата на истиот, односно поврзани со законска присилна наплата и законска камата, која на крај ќе заврши преку извршител. Значи, мора да напоменеме тука дека со овој правилник се менува и тарифникот на наплата, односно за поставување на блокатори на тркалата, кој беше, нели, 1000 денара, сега кога ќе го
кога ќе почнеме да работиме со овој систем, мислиот ќе биде 750 денара. Од предпријатието се пофалија дека обезбедиле 300 нови паркинг места, а најавија изградба на катна гаража идната година, во близина на Тетовскиот пазар. Единствен кандидат за председател на Алијанса за албанците е сегашниот вршител на должноста Арбен Таравари. Тој пред комисијата во централните канцелари на партијата достави над 1800 подписи за подршка од членови на повеќето ограноци, а изборот ќе се одржи на вонредниот конгрес на 17. декември. Таравари рече дека се работи на целосна реорганизација на партијата и дека ќе бидат конструктивна опозиција како и досега, а за опцијата за влез во владата истакна дека засега нема преговори. Како комисија ве известуваме дека вечера поминува рокот за доставување на кандидатури при комисијата за Алијансата за албанците и со задоволство можам да ве известам дека досега пред комисијата е доставена само една кандидатура и тоа кандидатурата на професор доктор Арбен Таравари, досегашниот подпредседател на партијата и вршител должност на председател на партијата до вонредниот конгрес. Статутот на партијата одредува дека кандидат за председател на партијата може да биде секој член на партијата кој успева да обезбеди подршка од најмалку 400 членови на партијата од различни ограноци или најмалку подршка од 5 ограноци на партијата. Со задоволство можам да ве известам дека господин Таравари достави кандидатура со подршка од над 1800 членови на партијата, поточно 1865, од скоро сите функционални ограноци на партијата и мислам дека ова е повеќе од доволна бројка за доставување на кандидатурата. Па горе-долу политиките на Алијанса за албанците ќе продолжат истина, или... Тоа сум го кажал неколку пати, ние сме во комплетна реорганизација на партијата, работиме нон-стоп на терен, ќе видиме конструктивна опозиција како што бевме и досега и ќе видиме како ќе ги продолжиме работите. Меѓутоа, во нашата програма, која што е последна од 2020 година, која што напиша изборна програма за парламентарните избори, тие се политиките на Алијанса на албанците, не се очекува нешто во политиките на Алијансата да се смени. Нема преговори, ако има, ќе излеземе пред вас и ќе кажеме се што има. Ние ќе ги подржиме уставните промени за вметнување на бугарите во бугарскиот етникум во Македонија во преамбулата, без разлика дали ќе бидеме дел од владата или нема, или ќе бидеме опозиција. Така да, тоа сме го кажале од првиот ден, продолжуваме да го кажеме истото. Кога ќе има преговори, ќе ви известиме и ќе бидеме максимално транспарентни. По повод 3. декември, Меѓународниот ден на лицата со попреченост, во владата беше промовирана. Нацрт Стратегијата за правата на лицата со попреченост 2023-2030 година, која се изработи во Организација на Националното координативно тело за имплементација на Конвенцијата на ООН за правата на лица со попреченост и Министерството за труд и социјална политика, а со поддршка на Германското друштво за меѓународна соработка. Ако имате само стратегија без нејзина имплементација, тогаш тоа нема да даде резултат. Јас како прв човек, а потоа, односно, прво како човек, а потоа како прв човек на владата, се залагам за еднаквост и недискриминација, за образование, пристап до социјални и здравствени услуги, за вработување, самостојно живење, пристап до правда, политичко учество. И од овие принципи не одстапувам. И затоа за идната година, веќе мислам дека се договорив со министерот за образование, во 100 училишта во државата, да бидат изградени пристапни рампи за лица со попреченост. Криза е криза, меѓутоа, такви финансиски средства министерот за образование сметам дека може да најде и тоа да се направи. Лицата со попреченост мора да бидат вклучени во одлуките што влијаат врз нив
и препораките на Обединетите нации јасно повикуваат на конструктивен диалог со репрезентативните организации. И како влада досега повеќе пати сме покажале дека здруженијата на граѓани и невладиниот сектор се наши партнери во креирање политики, стратегии и во носењето одлуки. А кај мене лично Теодор ќе биде и лице кое што директно со мене ќе учествува во носењето на одлуките. Петто оделенците од основното училиште Гоце Делчев од Тетово денеска во рамки на предметот медиумска писменост беа во посета на телевизија Кис и Менада. Нашиот колектив со задоволство им излезе во пресрет одговарајќи им на прашањата и покажувајќи им како се одбива работата во телевизиски медиум. Радост, насмевки и воодушевување кај петто оделенците од основното училиште Гоце Делчев од Тетово, кои што денеска беа во посета на телевизија Кис и Менада. Учениците во придружба на нивната наставничка Сонја Трифуновска, а во рамки на предметот медиумска писменост, остварија посета на нашите простори и одблиску се запознаа со новинарската професија. Како тече подготовката на новинарските прилози кои што се емитуваат во вестите на нашата програма, но и како функционира работата на другите вработени во телевизијата. За денес се одлучивме да дојдеме во посета на телевизиска куќа, каде што децата ќе можат повеќе да дознаат за работата во телевизија, за сите вработени која е нивната задача во телевизијата, како се пренесува телевизискиот сигнал до домовите, но исто така да научат и на кој начин се снима една телевизиска емисија. На моје задоволство, учениците избра во првото полугодие да го изучуваат предметот медиумска писменост, кој што им го предавам јас, и да научат многу повеќе за информациите, за тоа огромно море од информации до кои што доаѓаат секојдневно, но истовремено и да се запознаат со различни традиционални дигитални медиуми. Нашиот колектив срдечно ги пречека и со големо задоволство им излезе во пресрет на дечињата, одговарајќи им детално на нивните прашања поврзани со нашата работа како телевизиски медиум. Ние на училиште правевме едно интервјуче со хартија и во него запишувавме 7 прашања што ви ги поставувавме. Вие кога не ги кажувавте одговорите, ние ги запишувавме за да имаме во спомена што се ни кажале. Така, и како ти се допадна тебе тука? Мене овде многу ми се допадна. Учениците во знак на благодарност не почестија со песна и украсен хамер кој ја краси нашата редакција. Здраво и за тебе и добре дојде во нашата програма. Кажи ни што најмногу денес тебе ти се допадна тука од посетата во нашата телевизија. Мене најмногу ми се допадна кога игравме и кога ги пишувавме прашањата. Така, дали ти се допаѓа новинарската професија? Да, многу ми се допаѓа. За учениците ова беше ново искуство, со оглед на тоа дека за прв пат беа во посета на телевизиски медиум, па така видно задоволни од посетата во нашата телевизија. Ги испративме среќни и побогати со знаење. Утрово дојави за поставени бомби стигнале во 3 основни училишта во Скопје и во едно во Крива Паланка. Како што соопштуваат од Министерството за внатрешни работи, направени се сите потребни проверки во училиштата и утврдено е дека станува збор за лажни пријави. Вчера, после некое време пауза, се појавија нови дојави за бомби поставени. За среќа, сите се тие лажни и како дел од таквите сајбер напади, најчесто е тоа, така реков, дека покренавме една постапка во Комитетот за борба против тероризмот, заради тоа што такви дебати веќе водат и во развиените европски земји. Мора дојавите по електронски пат што доаѓаат да се цени веќе, односно да го измениме протоколот во кој што ќе се цени реалноста и објективноста во однос на поставувањето, меѓутоа сега е тако протоколот и ние мораме да постапуваме. Тоа предизвикува сериозен проблем. Реков дека најчесто доаѓаат од пратени преку заштитени адреси од странство. Станува збор за VPN конекции кои што се од Швајцарија и за тоа ќе треба преку меѓународна правна помош да се добијат тие информации и податоци, бидејќи не сакаат луѓето, односно државите, да ги споделуваат информациите на овој начин, не може да се дојде до брз одговор. Генерално што на што не наведува или обврзува, ако сакате, зборувам генерално како институции сите.
ќе мора да се размислува сериозно за обезбедување на тие објекти. Овде во Скопје, според информации кои што ги имаме, само едно средно училиште има своје обезбедување и таму не се појави никогаш пријава дека имаме лажна дојава за бомба. Нормално е дека приоритет се дава на истрагата и веднаш после завршување на вештачењето ќе има реализација во овој дел. Прашањето е дали овие хибридни закани одат од еден центар или тоа се од повеќе центри. Гледате дека веќе многу распространено, не само кај нас, во соседството, еве сега имаше дојави во други држави на Европската Унија. Сето тоа се зголеми после инвазијата руска на Украина. Имаме, да, имаме, ако најавувам дека ќе има реализација, има осумничен, ако нема осумничен, џабе е реализација. Полицијата привела неколку лица во текот на изминатото деноноќие. Во акцијска контрола констатирани 13 сообраќајни прекршоци. Следуваат деталите од билтенот на СВР Тетово. Во Гостиварско Беловиште по наредба на Основен суд Гостивар вчера полициски службеници привеле 23-годишник од Гостиварско падалиште за издржување на затворска казна. Лицето било спроведено во казнено поправната установа затвор Тетово за издржување на казната. Во Гостивар по наредба на Основен суд Гостивар вчера приведена и 46-годишна жителка на Гостиварско Врапчеште за издржување на затворска казна. Лицето било спроведено во казнено поправната установа Идризово во Скопје за издржување на казната. Вчера вечер на локалниот пат за Тетовско Слатино, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 22-годишник од село Слатино, затоа што физички нападнал полициски службеници кои извршувале службени дејствија. Тој бил задржан во полициска станица и по целосно документирање на случајот ќе следи соодветен поднесок. Утро во 4 часот во Гостивар приведен е и 46-годишник од Гостивар, затоа што се однесувал агресивно кон полициски службеници кои извршувале службени дејствија. По документирање на случајот, против него ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера во периодот од 6 до 10 часот полициските службеници на СВР Тетово на Тетовско-гостиварското подрачје спровеле мерки и активности за подобрување на јавната безбедност на подрачјето на СВР Тетово, при што беше спроведена акцијска контрола за исправноста на возилата и поседување на соодветна документација за вршење на организиран превоз на ученици. При тоа биле констатирани 13 прекршоци, 4 во Тетовско и 9 во Гостиварско, од кои 6 технички неисправни возила и 2 управување возило без положен возачки испит, 1 поминат рок на важност на сообраќајна дозвола, 1 управување возило без лекарско уверение, како и 2 кривични дела по член 284А од Кривичниот законник, како и 4 останати прекршоци.
Со временската прогноза ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.